Почнаа првичните активности за бетонирање на улицата Бетовенова во Струмица. Откако беше поставена водоводна и канализациона мрежа, денес интензивно се работи на тампонирање на оваа улица која е во должина од 335 метри. Од јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица велат дека во наредниот период сите семејства од оваа улица ќе можат да се приклучат на водоводната и канализационата мрежа. Во наредниот период ЈПКД Комуналец Струмица ќе продолжи со активности на изведба на приклучна водоводна и канализациона мрежа, со што ќе се приклучат целокупното население кое што живее во овој реон. Со изведбата на комуналната инфраструктура се овозможи услови за бетонирање на улицата што води кон турските гробишта. Со оваа активност општината веќе започна со првични активности и во наредниот период ќе биде тампонирана и бетонирана улица во должина од 335 метри, почнувајќи од долниот дел на улицата Бетовенова па се до влезот на турските гробишта. Јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица активно работеше на изведба на водоводната мрежа, атмосферската и фекална канализација. Со оваа активност беа изведени водоводна мрежа во должина од 416 метри, фекална канализација во должина од 417 метри, атмосферска канализација во должина од 112 метри, заедно со пропратните објекти, како ревизиони шахти, атмосферски сливници и останати пропратни објекти. Со изведба на овие активности се реши голем проблем во овој дел од градот, па населението што живее тука доби една современа канализациона и водоводна мрежа, рече Андреј Тошев.